Već sme podgotveni so mojte sledni gosti da realiziramo ušte jedan razgovor so koji što pak će predstavim jedna na vistina ubava i interesna izložba. Najprvim će gi pozdravam Biljana Temeljkovska, organizator na izložbata koja što deneska ja predstavuvame i Antonio Dimitrov, direktor na Kulturno-informativniot centar Skopje. Dobro utro i dobro dojdovte. Dobro utro. Убава можност да ја најавиме ретроспективната изложба по повод 100 години од раѓањето на архитектот Славко Брезовски, која што ќе биде отворена утре на 26 мај во Културно-информативниот центар во Скопје. Билјана, вие како организатор на изложбата ќе ни кажете малку повеќе за неа. Добро утро штеднаш. Благодарам за времето одвоено за промоција на настанот. Огромна чест и задоволство и од особено значење ми е организацијата на оваа изложба, посебно како дел од архитектонската фела, да кажам. И од друга страна, затоа што архитект Славко Брезовски е еден од позначајните и од доените на македонската модерна архитектура. Изложбата ќе се одржи повеќе од символично во културно-информативниот центар во Скопје, кој е дел од објектот на ССМ, кој е дел на самиот архитект Славко Брезовски. Самата изложба ќе се одржи повеќе од 50 на експонати, на кои што на панола ќе бидат представени неговите дела. Поголем има број од нив се и реализации во новија простори и во светот, надворот од регионов. На дел ќе бидат представени скици и размисли на авторот од негови студиски патувања и истражувања, како и од родниот крај од Галичник и од реканскиот крај, односно анализи и истражувања за македонската реканска куќа. И ќе има еден мал дел, кој што е на едно символично место поставен, каде што ќе биде собран секвенци од неговиот приватен живот, сега ако може да го ставиме во рамка тие 95 години кои што ги живееше, он и активно ги работеше. Одличен повод 100 години од раѓањето на архитектот Славко Брезовски, но и долги години активно работење во сферата на архитектурата и останати многу дела кои што е ви до денес имаме можност да ги одбележуваме. Повеќе значајни моменти за името на Брезовски и поводот за реализирање на оваа изложба. Па, како што кажа веќе и Билјана, нас ни представува особена чест и задоволство што ја организираме оваа изложба. Најпрвин јубилеот, 100 години од раѓањето на еден од најавангардните архитекти во Македонија. Втора голема работа и за нас може би најзначена е тоа што тој ја има проектирана самата зграда на културно-информативниот центар и самиот тој имал канцеларија во тие простории и работал. И уште еден момент кој што е значен за нас е тоа што оваа изложба се поклопува и со нашиот јубилеј, поточно 55 годишнината од започнувањето на работењето на културно-информативниот центар, така што фино се вклопи во целиот концепт и во програмата која што ја спремивме за оваа година. Честитки за 55 годишниот јубилеј, културни настани кои што се презентираат и реализираат во рамки на културно-информативниот центар. Што е на агендата како дел од програмата со кој што ќе одбележите 55 годишниот јубилеј? Па, практично, целата годишна програма од 22-ра ќе биде подлогото на 55 годишнината. Може би кон крајот на годината ќе направиме еден настан кој што ќе биде круната на ова одбележување, каде што ќе ги извадиме и ќе презентираме нашата ликовна колекција плюс уште неколку настани секако за кои што се уште не се концепирани, меѓутоа во текот на годината ќе имаме настани од годишната програма и плюс неколку големи манифестации кои што ќе бидат под ова лого. Тука би можел да го споменам гостувањето на белградското пијано дуо LP Duo, автори кои што се навистина големи во регионов. Чисто како информација, туку што им излегува и тука ќе биде промоцијата на нивниот албум кој што излегува за Universal Music. Потоа би го споменал
фестивалот Звуците на чаршијата кој што треба да се случи во септември. Голема изложба со бразилски уметници, српски уметници, сето ова покрај нели годишната ликовна, литературна програма и музичка програма. И секако тука би споменал една новина која што веќе ја споменав токму во вашата емисија пред некој месец, а тоа е културниот информатор или културен магазин Скопје Култ, кој што за прв пат оваа година излегува како еден од проектите на годишната програма на културно-информативниот центар, и сега во јуни, 1 јуни, излегува и вториот број од овој културен информатор. Милјана, би сакала да се навратиме повторно на изложбата. Колку е лесно или пак тешко под наводници да се реализира и организира една ваква изложба, кога треба да го сублимирате целиот работен век на еден човек кој што живеел 95 години и активно работил и творил? Така, тешко е, но не признавам. Како ги одбравте делата негови кои што треба да ги представите на изложбата? Делата се одбрани на, може би веќе многу одамна, но на некој начин се негова лична селекција, так, односно се дела кои што се успеани да се архивира, да се пронајдат од неговата приватна архива за чување дел од негова страна. Да се селектира материјалот кој што може да се презентира во јавноста, воопшто не беше тешко, е, но повеќе е потребно време него што е, отколку што е тешко. Траеше процес, беше изработката и преработката на целиот материјал. Селекцијата си доаѓаше сама по себе со самото тоа што го, со самото обработување на материјалот. Исто така морам да се заблагодарам на целата екипа која што работеше, затоа што стварно имаше многу што да се извлече од целата тоа творештво, и не е се представено. Поголемиот дел од творештвото е представено, но има уште многу. Так. Што на вистина долг век, долг животен век, но уште поголема, уште посилна е желбата за да се работи со страст, со искреност за архитектурата, затоа што на вистина како мој дедо, јас го паметам него дека постојано беше во неговата работна соба. Е, убаво што го споменавте овој момент. Јас го паметам него во неговите пензионерски денови, но тој никогаш не престануваше да работи. Така. Погледнавме инсерти на кои што се представени дел од идејните представувања и објекти на Славко Брезовски. Кои се, освен зградата на ССМ, каде што е сместен и културно-информативниот центар, кои се други така покарактеристични објекти кои што тој ги има дизајниран? Па, неговите почетоци со првите, со проектантската пракса, односно првите реализации во доменот на обштествени објекти, на јавни објекти, се врзуваат со комерцијалната банка во Скопје и со стоковната куќа на плоштад Македонија во Скопје. Каде што понатаму некој вид на светска афирмација он достигнува со објектот на амбасадата на СФРЈ во Бразилија, кое што го добива како прво награден идеен проект на национален конкурс за понатаму да се случи неговата реализација. Него, еден од подрагите објекти, исто така е спомен домот Шамарица во Хрватска, со кој што остава трага и на југословенската сцена. И нормално, еден од објектите за кој што сите, може би, поголемата јавност знае, соборниот храм Свети Климент Охридски, за кој што имало потреба од 20-тина години изградба и процес на проектирање и на истражување, каде што оној момент на модернизам и на современистка и Брезовски може би најмногу се приметува, каде што успева да ја спои она модерна, современа мисла, која што времето во кое што е проектирал ја барало од него, со каноните за облекување на православна црква. И тоа е еден склоп кој што е
малку возможен да се направи, посебно во времето во кога е правена црквата. Од сето ова што досега го кажавте, уште поголем предизвик да се биде на изложбата и да се погледне барем дел од она творештво што зад себе го има оставено Славко Брезовски и пред се творештво на интернационално ниво, не само во рамките так. На нашата држава, што е навистина многу значајно. Антонио, колкав интересот од страна на публиката за сите културни настани кои што ги организирате во рамките на центарот? Па мислам дека по 3 години карантини, затварање, седење дома, мислам дека луѓето се желни веќе за културни настани. И ете, во овие 2 месеци колку сум на раководната функција, веќе успеавме да направиме една интензивна програма, каде што буквално во текот на целата недела од понеделник до петок има настани и тоа по 2 настани на ден. Некогаш и сите настани се посетени, така што мислам дека публиката сака култура. Да, па еве и другите установи кои што се под градот, да го споменам, Младинскиот културен центар исто така има настани и тие се посетени. Меѓутоа, очигледно дека Скопје е град кој што има капацитет, нели, да има повеќе културни настани, повеќе културни центри и побогата понуда, културна понуда. Јас би рекла дека оваа ретроспективна изложба која што ќе биде отворена во културно-информативниот центар во Скопје по повод 100 години од раѓањето на Славко Брезовски е нешто малку поинакво и некако дава еден друг момент на настаните и културните случувања и верувам дека ќе има една посебна магија и посебен амбиент самото случување. Какви се вашите очекувања? Не ги имам уште предвидено очекувањата, но мислата мене ми е дека ќе бидам нешто малку поинакво, затоа што станува збор можеби на некој начин за некоја архитектонска изложба која што го допира секој граѓанин на овој град, а можеби и на оваа земја. Посебно што со оваа изложба можеме да се вратиме малку наназад во времето. Како некогаш се живеело и како некогаш се творело годините кои што еве ние генерации што ги фативме оние бивши југословенски простори постојано се навраќаме на нив и некако ни остануваат во убави спомени. Покрај тоа што ќе биде видена архитектура која што се проектирала и се градела во некое време за кое што ние знаеме и имаме учено, мислам дека е многу побитно дека вакви случувања и вакви настани ќе не натерат денеска да зборуваме за архитектура и за вредностите кои што треба да бидат барани и проектирани во таа архитектура која што треба допрва да не се случува. Така. Па и не само ние, мислам дека се случува ревајвал на оваа модернистичка и бруталистичка архитектура и во целиот свет. Имаше и во МОМА, во Нью Йорк имаше една изложба Towards Concrete Utopia, која што баш се однесуваше на оваа архитектура, која што ние, како што кажавте, автентично сме ја живееле. Они ја гледаат само по музеи, нели, како скици и концепти и се диват. Ние сме живееле. Буквално, нашиот град беше една таква бетонска утопија. Да, меѓутоа, дали знаеме да ја зачуваме и да ги процениме вистинските вредности кои што ги носи оваа архитектура? Очигледно не. Некако следејќи ги новите модерни трендови во архитектурата, забораваме на она што представува наша традиција и нешто што е наше одбележи. И традиција, и одбележија, и потреба од архитектура, она вистинска потреба од архитектура, колку ни е потребна, потребен сенсот да го препознаеме јавниот простор и да се како да се однесуваме према него и што да изградиме. Градба се значи многу работи, не е само зграда со станот. Јавниот простор секогаш треба да биде изграден на каков начин и како ќе служи на луѓето, тоа треба да се размислува, треба да се зборува, треба да се проектира и планира на таа тема многу. Уште еднаш честитки за 55 годишниот јубилеј на културно-информативниот центар. Продолжете и понатаму така успешно да работите со представување на културните настани во земјава и секако успешна изложба. Отварањето е утре, во колку часот, само да најавиме? Отварањето е утре во 20 часот.
ќе се случува надвор на платото пред културно-информативниот центар, на кој што морам да им заблагодарам за соработката што во самиот почеток, дека беше премногу пријатно и луѓето стварно препознаваат што треба да се случува. Ја препознаваат вредноста и се ангажираат околу тоа што треба да се случува во тој простор таму. Благодарност до Министерството за култура, кој ја препозна исто така значајноста на овој настан и до град Скопје. И секако ги поканувам нашите гледачи да дојдат и да ја погледнат изложбата. Ви благодарам многу за вашето гостување, ми беше задоволство. Ја се надевам ќе имаме и наредни прилики на слични теми да гостувате во Македонија наутро.